Јунешко, риба пилешко. Со ова ќе се хранат пациентите кои ќе бидат хоспитализирани во Штипската болница. Согласно тендерот, добавувачот ќе има за задача пациентите со пакована храна замотана во фолија да ги снабдува за појадок и вечера. Според пресметките, дневно топ мени за еден пациент болницата ќе ја чини 220 денари. Доручек и вечера најчесто нема да биде готвена, тие се делови кои што се така предвидени, а другата храна, ручекот ќе биде готвен. И ќе има додатоци, ќе има салати, ќе има овошје, ќе биде готвена храна, ќе има манџи, ќе има ориз, пире, ќе има јунешко месо, пилешко месо, риба, значи сѐ она што е предвидено во текот на тие 7 дена, кои што треба пациентите ги добиваат. Во тек е меѓународниот тендер кој годишно ќе изнесува над 17,5 милиони денари. Се очекува целосната тендерска постапка да заврши до крајот на месецот. Вредноста на тендерот е многу голема, си има ставки во законот, над која вредност мора да биде меѓународен, затоа малку подолго ќе потрае. Се надеваме дека ќе заврши успешно како што треба, дека има заинтересирани фирми кои што тоа ќе го преземат и конечно болните да добијат храна која што е како што треба, по сите правилници и протоколи и да биде како што треба. Храната со која се хранат пациентите во Штипската болница честопати беше мета на дискусии на социјалните мрежи. Можеа да се видат слики од посебни салами и други намирници, кои воопшто не ги задоволуваат калоричните потреби.